Благодарам за посетата на вице-премиерката, директорот на Фондот за иновации и технолошки развој. Се надевам дека успеавме да им објасниме што работиме и колку ни помогна во нашиот развој сега за последни овие две години. Инвестиравме во CNC машини за кроење на дрвените плочи и на текстил. Во главно тоа плюс, значи комплетна реорганизација на производниот процес што може да допринесе од сегашната, да кажеме 15 до 30 дена рок на испорака да го сведеме на 48 часа. Првите проби покажуваат дека веќе сме при крај на тој, значи процес до март дека почнеме со имплементација дневна до крајот на година. Целиот процес ќе биде една комплетно нова можност, како за нас, така и за нашите купци.